Професионалният мотоциклист Петър Миялков стана вице-шампион в БМО Европският шампионат. А ден е в знак на неговата успешна сезона беше организиран настан от шампионски круг, къде Миялков беше позарен от Щипени, а шампионският круг в Щип го предводеше токму Миялков с моторджи от цяла Македония. Па искрено да, беше тежко. Имаше много голема конкуренция. Повеќе формули. Работа, тренизи, физичка активност и много возени со мотор. За следната сезона планирам да се надпреварам во ФИМ Европскиот шампионат на Алпе Адрија. Та е малку по-сериозен шампионат и за таму ќе треба да се спремаме стварно много добро. Веќе следната сезона Миялков оди во шампионатот повисок ранг на надпреварување. Тоа го најави во гостувањето во спортскиот магазин Трибина на МНЕ телевизија, а денес потврди во шампионат каде Миялков ќе вози по патеки за прв пат. Да, имаме нови патеки дека што ќе возиме за прв пат, тоа ќе биде Панонија Ринг и Истанбул Парк. Тие патеки ги немам возено досега, але се надевам дека брзо ќе се снајдем и таму и дека ќе направиме добар резултат. Миялков останува во новата сезона да се надпреварува со истиот мотор, кој како што веле е со постара технологија. Тој мотор со стара технологија од 2016 година секако е тешко, али ќе дадеме се од себе за да можеме да бидеме конкуренти во тој шампионат. За сега немаме таков план затоа што сме слаби со финансии. Штипјанец од веле дека овој спорт е многу скап и потребни се многу финанси за да се помине една сезона. За да се помине една сезона, да биде секој што треба да нема падови, да нема дефеци по моторот од 30 до 35 000 евра. Две години работам макотрпно за да се тркам. Од ова година се надевам дека ќе се најде некој спонзор и дека ќе ме подржи во овој спорт. На новото шеталиште во Штип беше поставен боксот на Миялков кој се монтира за време на неговите трки, а граѓаните има можност да се фотографираат со неговиот мотор, да ги погледнат медалите и пехарите. Искрено многу го поминавме. Фала и на сите што дојде со мене да ми ја дадат оваа поддршка, на сите клубови што присуствуваат на овој настан. Имаше и од Скопје, имаше од соседните градови повеќе мотори. Искрена благодарност до целата организација кој ми е овозможи мојот тим, Општина Штип, Иван Јорданов, градоначалникот на Општина Штип. Многу сум благодарен на него кој што ме подржа во овој спорт. И само сакам едно да ја кажам дека нема да застанеме овде, продолжуваме понатаму со нови успеси, нови победи за поголеми резултати. Поддршка за Миялков има и од Општина Штип и градоначалникот Иван Јорданов, кој рече дека е гордо што Миялков е државен првак на Македонија и европски вице-шампион. И навистина ми е чест и задоволство што денес во Штип нашиот сограѓанин Петар Миялков врши промоција на опремата и на достигнувањата кој што во изминатиот период ги има постигнато. Токму во нашиот град ја врши таа промоција на опремата према кон нашите сограѓани да имаат можност да погледнат како се припрема и со каква опрема настапува на сите надпреварувања. Навистина е гордо за нас како град што нашиот сограѓани Петар Миялков е пред се државен шампион во F1000 и европски вице-шампион. Се надевам во периодот кој што следи со поддршка на локалната самоуправа, ќе има можност да настапува на повеќе надпреварувања широм Европа и на тој начин да го промовира нашиот град и да постигнува уште поголеми успеси. За штипјанецот Петар Миялков ово беше негов најголем успех. Најавува дека војна на ким уште поголем успех, што ќе биде горд неговиот град, но и Македонија.